Почитувани претставници на медиумите, како што може да гледате, денеска сме тука во противпожарната единица да споделиме една добра вест. Значи, од денеска ги поделивме новите работни решенија со кои се зголемуваат платите на противпожарната единица од најмалку 6 до 8000 денари по вработен, зависно од платата. Тоа беше наша заложба од почеток, во делот на подобрување на условите и мотивацијата на вработените во противпожарната единица да бидат на чело на своите обврски и задачи, да ги заштитуваат нашите животи и нашата сопственост. Свесни сме дека ова е најмалку што можеме да направиме за ова важна единица на Тетово и околината за која е надлежна, но ова е само показател на нашата заложба да во иднината ќе работиме блиску со противпожарната единица и со другите институции во рамките на локалната самоуправа во Тетово да ги подобриме условите и услугите кои ги даваме на нашите граѓани.